Со доследна примена на превентивните мерки и повисоко ниво на лична одговорност и самозаштита, фабриките се помали од ризик за зараза со коронавирусот. Сметаме дека во компаниите, како што посочив, условите и мерките кои што се бараат се воведени на соодветно ниво и се почитуваат и дистанцата, и носењето маски, хигиената и дезинфекцијата. Меѓутоа, еве, сведоци сме дека надвор од компаниите се случуваат некои активности кои што се во прилог на ширење на оваа пандемија. Во меѓувреме, производството во текстилната индустрија продолжува да паѓа и се спушти до досега најниските 50% споредено со истиот период лани. А уште потежок е фактот што скоро ниедна од компаниите со кои што контактирав од нашите членки во изминатиот период нема конкретни најави од своите добавувачи, купувачи за налози кои што би се случиле од септември понатаму. Пандемијата ја наруши и рамката за користење на годишните одмори. Локалните власти со препорака до текстилците што побргу да ги користат истите. Нашата препорака е и сега да ги дадат одморите, посебно оние кои што имаат внатре заразени граѓани, посебно и заради тоа што е летен период и кога и редовно луѓето треба да одат на одмор, сега е исклучително важно да ги дадат одморите заради тоа што треба да се запре работниот процес. Плановите на текстилните компании не се сопаѓаат со оваа препорака. Зошто? Овој период се обидуваат да го искористат, да ги завршат актуелните налози во таа форма во која што ја ги имаат и одморот ќе следи кон крајот, значи во втората половина на месец август. Засегнатоста како на општинарите, така и на текстилците се темели на заеднички фундамент. Секој начин за запирање на ширење на короната е исклучително важно. Одморите се една од опциите за таа реализација.